Časna majka, vreden. Се врати отчешно, мајко. Се измори. Не се изморив, синко, за изморување не сум се изморила туку. Не меличи веќе на чешма да одам, не меличи. Си бил рано наутро на чешма да видиш. Само млади невести, моми и некоја баба, како мене, која што си нема сна или керка. Мајко, одалеку сакаш да ми кажеш дека ми е време да се женам, така? И оддалеку и одблизу, синко, сакам да ти кажам. Тројца сину и имам ни еден женет, сна да се немало. Мајко, ај прашај ги другите. И онака ништо не прават, барем нека се женат. Не, оти не сум ги прашала, сто пати сум ги прашала. И на кој ме зборуваш? Ого! Ке ве стигне и вас некој? Аха. А, еве ја мајка доаѓа. А за ова сакав да позборуваме пред да се врати. Деца! Да го ставам кафето? Стави го, сега доаѓаме. Ајде. Значи, за ова работа се договоривме, така? Готово, бе, немај гај, леве. Готово. Да го викнам? Па викни го, што чекаш? Ниту лоша мисла имаме, а и се си мислам оти ќе кандиса. Оти да не кандиса. Оти да? Ај, чекай. Данчо! Данчо! Ај, качи се горе, нешто сакаме да ти кажем. Пак нешто ви текна. Ај. Еве, идам. Еве го доаѓа. Кажете, браќа, што сте намислили сега? Да се делиме, не ме викнавте оти татко, како што е редот, се ни подели на три дела. И многу му фала за тоа што го направи. Оти сега, ако не беше така, ќе се каравме, ќе се пустевме овде каво место, за резил ќе бидевме. Туку за друго те викнавме. Види, бате, сега со ова што ни го остави татко, ние треба заедно нешто да се договориме, нешто што да правиме со него. Види, бате, ние со братов решивме она што ни го остави татко, да го земеме со нас, да одиме во тугина. И таму да се зафатиме со некоја трговија. И она што е оставено, да го намножиме 10 пати повеќе, разбираш? Абе, да не се зборува по место во оти се на имотото татка само сме останале, оти не бива за работа, ништо не сме спечалиле и тоа. Да, не така и така не сме женети. Немаме кого да оставиме зад нас, нити кого да мислиме, нити па кој да не мисли. Еве, ви го донесов кафето? Зашто ве нема, ве нема, ве нема и ке истине. Е, испијте го и да се жените. Жените да ви носат кафе. И да дојдете да појадувате. Не мислам и јадењето овде да ви го донесам. Добро, де, добро. Де. Ајде. Оди, сега ќе дојдеме. Кажи што мислиш. Нема кого да го оставиме. Така рековте ли не слушна фарма? А мајка? Не ја заборавивте. Е, се, мајка, оти така зборуваш. Мајка, ке, сама ќе сме оставили, па... Ние нема да одиме таму и никогаш да не се вратиме. Ќе појдиме, ќе заработиме некоја пара, кај да е, пак ќе се вратиме. А и мајка не е сама на веков. Тука се комши, пријатели, роднини, сите се тука. Затоа така си е. Ама некако наеднаш ме фативте со ова. Не сум размислувал за таква работа. Не, не треба да го правиме тоа. Доста е да не го расториме тоа што татко ни го остави и сме завршиле работа и пред народот и пред себе. Види, бате, ние сме решиле и ќе одиме. Креота е вака млад и зелени што се вика уште, свет пред нас да не видиме. А и нешто друго. Имотот што остана од делбата, од татка, на нас, ние сакаме да го продадеме и со тие пари да земеме уште поголеми пари. Жал ми е што дедовината и татковината ќе отиде во други раце, ама не е моје да ви стојам на патот.
Јас не можам да го купам вашиот дел, зашто немам со што. Ако најдете некој да го купи, продавајте. А ние веќе најдовме и се договоривме. Само сакавме и тебе да ти кажеме, може ке сакаш и ти да доаѓаш со нас и велиме. Одете, браќа, одете. Кога сте решиле, јас ќе останам овде, ќе ве чекам. И за Арно, и за не дај Боже, лошо. Ако е таква работата, тогаш да си... Да ја викнеме мајке да ручаме, а јас ќе ја кажам. Арно, да, Арно, ти кажи, најстар си. И ти немаш ништо, а? Е, бате, ти мајтап си играш со мене? Ти личам на некој шо има нешто? Не ме гледаш? Абе, се шо фатив, и дуќанот, и коњите, и бањата, се прав се стори, се запусти. Абе, зарезил сме, еј. Не знам дома како ќе се прибериме. Како ќе се појавиме пред мајка, пред Данчо, пред луѓето, како ќе излезиме? Не знам. То пара запустивме да му се не види. Голема белја направивме. Ама пак, убав кеф си истеравме, а? За кефот? Кажи, живот. Да? Абе, која ќе се сетам на гозби, на веселби, на... Песни себе. Убајни. Убај. Абе, дома не ми се враќа. И, ама, и тоа помина. Е, помина? Мислевме оти работата сама ќе се заврши. И сега? Е. Тоа што најмногу ни треба, го имаме. Шо? Имаме убави костими, што ни остана кога одевме помеани и повеселби. Ой, море, Арно, ти текнат. Слушај, вака ќе направиме. Сега ќе одиме дома, ќе се промениме во убавите костими и право патот под нога за наши крај. Чекај, ама... Абе, шо чекај? Како ќе му кажиме на Данчо? Остај како ќе му кажиме. Кој ќе не види по пат така убави до терани променети, се ќе ни заблазнува. Ќе мисли оти на азно, на злато лежиме. Арно велиш. Арно велам. А за Данчо, ќе смислиме по пат што ќе му кажиме нешто. Ајде, трнај. И пази некој да не види. Прибери се мал. Нема никој, ајде. Од ова, ништо на мајка да не сте кажале. Разбравте ништо. Ако сакате да ја носите на душа, кажете ја. Абе, брат, ние ако сакавме да ја кажеме, немаше да чекаме да оди ручек да праи жената. Прво ќе ја кажевме, па после... Сега? Што ќе правиме сега? А, пак не знам јас зашто му се мислам. Убаво ви реков да не одите. Си го продадовте своето, останавте без ништо и ако бевте мажи, немаше да ми доаѓате тука. Ние се распрашавме, бате. И знаеме, оти Арно ти врви работата. И оти печалиш двојно. Море не двојно, туку и тројно. И? Се чудите како да ми побарате пари? Тоа ли е работата? Молчите, а? Чекате сам да ви понудам, да ви дадам. Види, брат, дека сакаме да ни дадеш, сакаме. И дека ни требаат пари, ни требаат. Ама сакаме и нешто друго да ти кажеме. Овој пат, сакаме и ти да дојдеш со нас. А, тоа не. Јас ако сакав, ке дојдев уште првиот пат. Ама јас не идам и не остава мајка сама. Ти кажав? Ти кажав? Ама джабе си го јадиш зборот. Гледаш оти Ејнајджија, оти не сака. Чекај! Ти реков! Чекај сега јас да направам муабет со него. Брат, абе, за брзо те бараме,
за кратко време да дојдеш со нас и за брзо ќе си се вратиш дома. Не. Ако сакате да ви дадам пари да си ја пробате среќата, Арн, јас не идам. Бате, види, нас не ни е до парите. Парите ќе ни ги дадеш. Ама работата е да дојдеш со нас. Оти тебе ти ваќа акалот. Си го испекол за наетот. Гледаш, оти нас не бива. Што да правиме? Браќа сме. Не личи пред народот. Срамота е. Вака ќе направиме. Парите што ги спечалив, ќе ги поделиме на три дела. И ќе одиме заедно. Ама да ме слушате. Ќе те слушаме. Како не? Е, така. Тебе ќе те слушаме. Така. И на мајка јас ќе ја кажам. Ти. Се разбравме? Ти, бате. Ти си најстар. Да. Најстар? Абе, брат. Така те сакам, бе, брат. Ај сега да си шмркниме от ова кафе, во. Ај. Никако да криеш нешто од мене. Зошто ти самите не дојде да ми кажат, а? Зошто тебе те пуштиле да ми кажуваш? Не ме пуштија тие. Самиот сакав. За парите се договоривме. Половина ќе ти ги оставам да ги чуваш, а со другата половина ќе се обидам да спечалам многу пари. Ке ти ги чувам, синко, ке ти ги чувам. А зошто и тие двајцата не ги остават нивните половини да им ги чувам, а? Тоа, зошто? Не знам, не ги прашав каде им се. Или немаат што да остават, а? Што рече? Ништо. Ох, не е убаво што ќе одиш. И што ќе одите? Требаше да си останеш овде, да се ожениш, да... Татко ти си отиде без да види внуци. Белки и јас ке дочекам. Бргу ке се вратам и ти ветувам ке се оженам. Може би среќата ми е там, зашто ако ми беше тука, ке бев женет веќе. Може да е така. Много ми е тешко така што ми правите. Ме оставате сама, синко. Ама, ај сега, да не ви зборувам пред нога, сте решили и одите. Со здравје, мајко, и не бери гајле. За бргу време ќе се вратиме. Не сиклавај се на срце. Дај, а за она, како што реков, како што ветив. Како што ми вети? Како што ти вети. Ајде, со среќа, синко, со убаво. Ајде, со здравје, мајко. Со здравје, да не остане. Среќа ќе ви е патот. Ајде, со убаво, мајко. Не бери гајле. Ајде. Со убаво да одите и со поубаво да се вратите. Ајде, лесен нека ви е патот. Браќа, како што се договоривме, ред е да се вратиме дома. Овој пат, кој повеќе, кој помалку, ама никој ништо не изгуби, туку сите спечаливме. Абе, спечаливме, ама ти најмногу спечали. Јас ако ти ги вратам тие пари што ми ги даде пред трнување, ќе останам на рамно. Да ти кажам право, јас не сум нешто парен. Ако ви речам дека не треба да ми ги вратите тие пари, ќе си одиме заедно сите, или пак сам да си одам. А убаво ќе биде да си одиме заедно. Ќе се израдува мајка. Инаку, ќе мисли оти, сте ги потрошиле сите пари. Ништо не сте спечалиле, а и моите сте ги потрошиле. Брате, знам зошто сакаш да си одиме. Ти се плашиш дека ако ние останеме, не само што ќе ги потрошиме нашите пари, туку ќе ги потрошиме и тие што ни ги даде пред трнување. Та сетне, не ќе можеме да ти ги вратиме. Јас ви реков, тие пари ваши се, не се мои. Ама убаво ќе биде да ви останат. Оти ова градот ве мами, ве тера да одите по кафеани, по девојки, а да им купувате подароци, а за тоа првин треба да се заработи, да се спечали. Така е. Ако останеме тука, ќе ни истечат и тие што ни се во джебот. Епа, штуме таква работата,
Ајде утре рано изутрина, да ки нисаме на пат за дома, ке собериме тоа што ни остана и право за дома. Па, утре други ден, ако ни зоврие таму дома, може патот пак ни отворен, може пак да си се вратиме. Ако е така, а така е, да се подготвиме за пат. Ајде здравје. Ајде здравје. Ти како ќе кажеш, така. Чунки си најстар. Најстар си. Ден. Ве молам, ако имате нешто за јадење да ми дадете. Многу сум гладна. И јас лебот си го вадам со работа, ама денеска немаше каде да поработам, та затоа барам. Седнала овде, леп бара. Погледни се на што личиш, еј. Целата си партали. Камори, парталке една. Тебе, човек не е да ти фрли нешто за јадење, не па да ти подаде. Немојте така, браќа. Гревота е девојката. Јас сакам да ти дадам, ама не носиме јадење. Ако сакаш, појди со нас, па во првиот ан ќе ти купам. Бате, ако мислиш ти оваа да доаѓа со нас, јас со тебе не доаѓам. Јас не доаѓам, не сакам светот да не гледа со парталика што се шетаме. Ако сакате, одете или пред нас, или зад нас. Жал ми е, браќа. Не можам да ја оставам девојката. А вие како сакате, правете? Сакате пред нас, сакате зад нас, ама дома заедно да стигнеме. Ајде, девојко. Трнавме за дома, а ичне ми се оди, бе. Абе, вака вријам однатре, која ќе се сетам оти 10 пати повеќе од нас заработи. Ми ден назад да се вратам. Абе, и мене ми е мака, ама ако се вратиш, ќе ги загубиш и тие што ги спечали. И после, нема да сакаат да те погледнат ни тие, како она со брат ми, парталка. Е. Абе, богатите те гледаат додека ти тече од джебот. После... Ама мака ми е, бре, вријам однатре, која ќе се сетам колку за работ. Чекај, де, застој се. Слушај. Чу? Една мисла ми дојде. А да му ги земеме на бате негоите пари? Знаеш, од ти мене таква мисла ми се наврте на умов, а? Јај. Да ги почекаме малку да не ми се изгубат. Ако не сакаш да дојдам со тебе, дај ми некоја пара, ќе се заминам. Не сакам да сум ти товар. Јас, додека одевме, нешто си мислев. Сакав да ти кажам, да те опитам. Ако сакаш да дојдеш кај нас дома. Не, нема да личи сама женско да влегувам в куќа со... Тројца непознати мажи, а и вие не ме познавате уште мене. Ама, ти не бери гајле. Ние си имаме дома мајка. Нема да бидеш само. А и попат ке ти купам облека
да не те види ваква парталава. Стара е, не може сама да не гледа. Ке се најдеш, ке ѝ помагаш. Ајде бе, шо е? Шо чека? Шо е бе? Шо чека деце? Ај, одете пред нас, таму нема со нас да доаѓате, ај. Ај. Ти бе да му се не види. Мама. Ај. Кога ти благодам? Многу убаво ти стојат, многу убаво. А? Сега сакате да одите со нас, а? Не, не, ние рековме ќе подзастаниме тука малку да се одмориме. А вие ако сакате почекајте, не сакате одете, како сакате. Ама поарно одете. Да, најарно одете, ние ќе ве стигнеме. Што ме гледаш така? Сакаш да ми кажеш нешто? Сакам да те замолам нешто. Морам нешто да завршам. Мака си имам. Ако може да ме причекаш малку. Како не? Бидува, бидува, оди. Ако сакаме да му ги земеме парите, треба тоа уште веднаш да го направиме. После, кога ќе стигнеме дома, ќе биде доцна. Абе, не можам да дотраам од мака, бе. Како квачка да му ги квачи тие пусти пари. И зошто му се да го прашам? Зошто? А јас, да ги имав сега, и кога ќе се врате право назад во првата и најубавата меана, со најубавите чочеци, со... ќе пукнам од мака. Абе, си велев... Ама не, поарно не. Не кажи да кажи, што? Не, не, поарно не. Тоа е... Е, кажи де што мислиш. А, да не мислиш она што го мислам и јас. Да го отепаме. Да го отепаме и да му ги земеме сите пари. Аха, ами, со наа што ја дотера, што ја довлечка со него што ќе правиме, ќе треба и неа да ја... И ако треба, и неја ќе отепаме. Може да не види, ќе каже некому. И неја ќе отепаме. Толкуа пари поарчи на неја, бадијала. Така е. Ајде, станувај да тргнеме веднаш, ајде. Зошто? Каде? Што ти е тебе, девојко? До предмалку глас не испушташе, сега ми заповедаш. Дојди вам. Нема да ми веруваш, ама јас сум испратена од твојот ангел чувар. Сега ги слушнав твоите браќа како зборуваат и сака да те отепат и да ти ги земат парите. Не ми прикажувај приказни за мали дечиња. Девојко, јас те зедов, оти ми е жал за тебе. И немој сега да правиш будала од мене. Дојди вам. Ајде. Да се преправаме дека спиеме. Ајде, легни па ќе видиш. Е, ајде. Заспале гугучињата. Токму кога што треба и токму како што треба. От ја ако причекавме, ако поминеше време и ќе се премислевме. И сега, шо правиме? Како беше правиме? Еми, кој кого ќе го отепа? Се исто бе, брате, слушай. Еве, јас ќе отреснам по глава она и пара Илијана, ти тресни ја парталкана, ќе им ги собериме парите и богати сме. Ама убо тресни ги, соедно трескање и готово. Е, така. Оти брат ни е, да не се мачи многу. Кога те послушав,
и легнав на земја. Мислев дека кога ќе станам, ќе се смеам. А сега ми иде да плачам. Браќа, колку пари сум им дал, колку пати сум им помогнал. Ти благодарам, ангелу, што ми ја прати девојката. Ангелот само ме испрати, но ти пушти рака да ми помогнеш. Мајка ми вез ден веле што ти сака да има невеста и дечиња во куќата. Па ако сакаш да ми бидеш невеста, ќе те чувам како ти што ме чуваше мене и ми ја спаси главата. А што ќе ја кажеме на мајка? Каде се браќата? Ќе ја кажеме дека спечалиле многу пари, дека не им се враќа сега. Ќе се вратат за неколку години со многу пари и невести. Само да знаеш дека тие никогаш повеќе нема да се вратат. Знам. Чуварке моја.